Здраво, ова е 362-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци, илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е No Other Land од Јувал Абрахим, Басел Адра, Хамдан Балал и Рейчел Зор, во кој станува збор за протерувањето на палестинските жители во реонот Мусаферијата, во близина на Хеброн, од страна на израелската армија, уништувајќи ги нивните домови, оставајќи ги на улица да се снаоѓаат како што умеат, процес кој го документираат палестинскиот активист Басел и неговиот пријател израелскиот новинар Јувал. Долгогодишната војна помеѓу Израел и Палестина се води на многу воени жаришта, каде секојдневно се зголемува бројката на невини жртви. Ниту имам познавање, ниту имам намера да оправдувам надлежност на територијата и лоцирање на предложката на проблемот во јајцето и кокошката, па затоа ќе судам врз погледнатиот материјал кој е составен дел од авторскиот документарен филм кој го опфаќа секојдневното ажурно и ангажирано снимање и пренесување на снимките од екзодусот на палестинските жители од населбата, кои имаат изградено бараки во кои си живееле со години и израелската армија доаѓа со багери и им ги срушува. Вадат дел од поседот на фамилиите на улица и остатокот го срамнуваат со земја железните аждери, оставајќи повеќе члени семејства на улица, од кои дел се снаоѓаат што наоѓаат прибежиште во планинските пештери и се вселуваат во нив. Овој третман на палестинскиот народ, како опашина во општеството, се случува во 20-тите години на 21-виот век, не се случува во дамнина, туку во цивилизирано општество. Негодувањата, револтот, агресијата и гневот со кој секој ден се пречекува конвојот на уништувачи е разбирлив кај локалното население, конфликт кој ескалира во една одвратна сцена во кој израелски војници ќе сакаат да присвојат туѓ генератор, на што ќе им се спротивстави неговиот собственик, кој ќе добие истрел од нив, кој е уловен на камера од страна на неуморливите режисери на филмот, кои си имаат најдено на право место, право време за да ја документираат неправдата, што е една од основните девизи на документарниот филм, да улови парче од постоењето и прикаже во филмската стварност. Документаристите не го потегнуваат прашањето дали се решени имотно-правните односи за живење на локалното население во тој реон, дали се во посед на имотни листови, дали државата им дозволува да поседуваат имот или им го краде од под нозе. Тоа не знаеме, затоа што авторите не се трудат да ни прикажат како институциите реагираат на обид за враќање на земјата во посед под легален пат, па наместо тоа ги гледаме последиците на трулиот систем, каде со сила се уништуваат домови каде живеат деца, кои треба да бидат иднината на државата која промовира бездомништво и бегалци. Армијата се обзнани дека има намера да го користи тој предел како свој посед и изведба за вежби, но тоа не значи дека не може да се конвергира кон иста добронамерна цел и ако веќе државата има намера да оземе нечиј дом, тогаш треба да има план за негова дислокација, односно пренос на друга локација, меѓутоа, штом нема таков план, тогаш во прашање е старомоден геноцид. Дали протераниот народ ќе биде склон на иридентизам во иднина, не знам, но знам дека протестите се постоечки механизам на отпор кај нив со децении. Секундарна интенција на авторите на ова дело е да го овековечат пријателството на израелецот и палестинецот, специфична колаборација која е очигледно дека е возможна, кога заедничкиот непријател е неправдата. Иако е израелскиот новинар на тапет за овоплотување на фрустрациите на палестинското население, со кое согласен е дека се обесправени од неговата заедница, против чии злосторства се бори мако трпно, со сите средства на располагање, односно со камерата на мобилниот телефон како орудие за доловување на вистината, со јасна дискурзивност, заклучок до кој може да дојде и гледач од Скандинавија и еден балканец. Јувал и Басел, иако имаат идентична цел, имаат различни темпераменти и табиети за доловување истата. Еден е нетрпелив и сака промена одма, веднаш, другиот знае дека преку ноќ не може да се смени системот, туку мора во континуитет да се известува и да се прави притисок на властите да изнайдат поволно решение во кризата. Една од жртвите на насилството, протерана од домовите, го изискува насловот во контекст на непоседувањето на друга татковина, на друга земја во која би живееле, во една траурна ситуација на агонија, што адекватно ја
реферира долгогодишната борба за почва која им припаѓа на сите во 75 годишниот конфликт. Според поатоците, кои ги има екипата која го работи филмот, од почетокот на конфликтот убиени се 29.000 палестинци, од кои 12.000 биле деца. Ништо не го спречува Јувал да влезе во автомобилот, се замине во Тел Авив и продолжи со животот и ја игнорира несреќата која ја затекнува палестинското население, но и самиот убаво посочува: не може да живее со себе си, знаејќи дека не направил се што е во негова сила да се привлече вниманието за решавање на проблемот, што значи дека блика совеста кај него која создава немир. Филмот е одраз на дело на израелско-палестинските несогласувања и како на терен изгледа кога ќе добиеме наслов на некоја вест од која сме дистанцирани. Филмот зумира во проблемот на лице место, прикажувајќи ни една агресивна и ригорозна психолошка тортура со голем опсег, индикативна на вековната етничка нетолеранција во регионот, со цел да го деморализира народот и напушти татковината. Целта е да се прикаже дека бездомници остануваат деца кои заслужуваат детска игра, со родители со сите екстремитети на нив, кои се обидуваат ден по ден да се борат за опстанок на нивното семејство, односно се доволно хуманизирани за да дојде Западот до согледбата дека не се ништо поразлични од семејствата во незавојуваните реони. Демолирањето на училишта е јалок пресек на реалноста која го враќа човештвото чекори назад. Непобитно е дека секоја акција има своја реакција и од другата страна на вистината израелците ќе се жалат на убиствата од Хамас, што само се напоменува со испишувачки констатации без да се даде визуелен чинител од военото жариште каде се одвива од маздата. Палестинскиот револт ќе биде проследен со реваншизам на израелската армија и така ќе оди до неповрат работата доколку не се изнајде помирувачко решение во ова подрачје. Низ годините сме гледале документации за прогон на домородци од каубојци, егејци од грчка власт, одземени им се водата и основните потреби, загарантирани за секој човек, но не и во војна. Протерувањето создава бегалска криза, односно иницирајќи интернационален проблем, затоа што во државата не знаат да ги оладат главите и дојдат до некакво компромисно решение, кое би ги запрело убиствата на невини жртви во територијалната војна. Пред неколку години Израелизам беше документарец каде израелците се освестуваа какви злосторства се прават врз палестинците, а 22 винјети од Газа во From Ground Zero на најдобар начин илустрираат тажни судбини на поробеното население, додека пак во минатото имаше неколку документарци кои ги опфаќаа животите на населението во Палестина насреде војната, како што се Газа и Газа Fight for Freedom од 2019 година. Композиторот Джулиус Полукс Ротландер создава музичка подлога за сцените во кои нема спас од безнадежноста и на звучен план ја префрлува агонијата на протераните семејства и меланхоличниот звук е придружба на субјектите во сцените во кои зборовите се претешки да се изустат. Режисерите го монтираат ова дело и во монтажа воочлив е протокот на време, со оглед на тоа што во голем дел се набљудуваат предизвиците на една заедница, па се прави условно кажано хронологија на екзодусот со елиптични скокови во време, но кога ќе ги забележиме багерите како надоаѓаат на ридот, веќе знаеме што следува. Згаснување на нечие родно огниште. Има повремени скокови надвор од населбата преку репортажите на новинарот, но главниот фокус останува во микросветот на протераните како екземплар за суровоста на човештвото. Режисерката Рейчел е таа која ги снима немилите настани и не е важно на што се снима, кога се снима под притисок на испукани куршуми, на веќе распалена атмосфера, која секој миг може да ескалира, бидувајќи насреде срцевината на ураганот. Ова е првиот заеднички филм на режисерите, кои исто така се и субјекти пред камера. У филмовите со јасна сингуларна визија, со силен фокус врз една микрозаедница, не се возможува да се погледне целосната слика на конфликтот и не може да се слушне спротиставениот поглед во Тел Авив и останатите предели на Израел, например, но затоа прикажувањето на траумите на населението треба да биде синекдоха на нечовечноста која преовладува во овој регион. Би сакал режисерите да се вратат на оваа локација неколку години подоцна и да ни дадат приказ што се има сведено истата.
Доколку го нема спротиставениот светоглед и пропаганда, постои можност за виктимизација, односно жртвеното јагне кое може да биде искористено за многу бројни поволности на другите. Затоа филмот отвора јавна полемика за проблемот кој нужно е да се погледне и од страна на невините жртви на насилството. Филмот имаше својата премиера на Берлинале, каде освои 2 награди, потоа се стекна со бројни награди на IDFA, Palm Springs, Ванкувер, Атина, Копенхаген, Белфаст, Hot Springs, Бусан, Загреб Докс, беше прикажан на Dogs Against Gravity, Карлови Вари, Телјурајд, Торонто, Рекјавик, Њујорк, Чикаго, EFI, наградени со Gotham, Independent Spirit, Европски Оскар и се разбира Оскар за најдобар документарен филм. Додека пак Outlook Film Sales им беше потребен долг временски период да стане филмот достапен на дигиталните пространства со оглед на тоа што имаше богато фестивалско прикажување. Cinema Verite е документарен филм, визуелно сведоштво за протерувањето на палестинскиот народ од сопствените домови, кои израелската армија ги срамнува со земја, во обид да го скрши моралот на прогонетото население, кој изнаоѓа начин да стави кров над глава, но траумите од војната не се бришат толку лесно, туку се пренесуваат од генерација на генерација. Ако морам да го евалуирам, тогаш No Other Land од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 362-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!